Вистина е дека газираната и негазираната вода се подеднакво корисни за одржување на рамнотежата на водата во телото. Сепак, австралиските научници дојдоа до овој заклучок дека минералната вода понекогаш може да го наруши уринарниот и дигестивниот систем. Вистина е дека според истражувачите, газираната вода не им штети на забите и на коските. Иако, поради својата киселост, газираната вода навистина може малку да ја омекне забната глеќ, а ова е проблем кој првенствено се јавува кај оние кои често консумираат пијалаци со многу шекер и сокови од цитрусни овошја. Вистина е дека експертите велат дека газираните пијалаци понекогаш предизвикуваат проблеми со гастроинтестиналниот тракт. Ова се случува поради гасовите кои се акумулираат во стомакот и предизвикуваат болка, надуеност и други непријатни симптоми. Ако некое лице има хиперактивен мочен меур, зголемената киселост на газираните пијалаци, вклучувајќи ја и водата, може да ја влоши работата на уринарниот систем. Но газираната вода нема да и наштети на здрава личност. Покрај тоа, научниците веруваат дека можете безбедно да ја консумирате со храна. Не го разредува гастричниот сок и не го попречува варењето. Вистина е дека за да извлечете максимална корист од минералната вода, лекарите советуваат да го отворите купеното шише и да го оставите на топло место најмалку еден час пред консумирање.